Здружението ИНИ Виница, поради сѐ позачестените појави на иселување на населението во општините од Источниот плански регион, денеска одржа пресконференција, со која ги информира граѓаните дека започнува со реализација проектот Афирмација на проблемот со миграција и емиграција на териториите на општините Виница, Зрновци, Чешиново, Облешево. Проектот е финансиски поддржан од Сивика Мобилитас, проект на Швајцарската агенција за развој и соработка, кој го спроведуваат НИРАС од Данска, Македонскиот центар за меѓународна соработка и Шведскиот институт за јавна администрација, а е со траење од 4 месеци. Целта на проектот е да се унапреди комуникацијата помеѓу институциите на локално ниво и иселениците, а целна група се младите луѓе иселеници од трите општини. Очекуваните резултати од проектот се афирмација на проблемот со иселувањето во јавноста, идентификација на проблемите и причините за иселување, идентификација на проблемите кои ги одвраќаат иселениците да се вратат дома и дополнително стимулирање иселување, идентификување на главните предизвици за намалените инвестиции од страна на иселениците, односно заеднички средби помеѓу институциите и иселениците, зголемена одговорност на институциите за нивна транспарентност, достапност и потребата од посебен пристап кон иселениците и нивна мотивација да инвестираат во родниот крај, изработка на публикација со резултати од истражувањето и изготвувањето на препораки. Во Здружението ИНИ се надеваат дека оваа акција ќе биде поттик за сите заинтересирани страни за изнаоѓање на решение и придвижување на проблемот со иселувањето во спротивна насока.